Речиси 27 насто е помал извозот на македонските компании со почетокот на корона епидемијата. Во март тие имале извоз за 430 милиони евра, стои во извештајот на Државниот завод за статистика. Овој податок и писмено ги завери сите лоши случувања и предвидувања, точно покажувајќи каде нашите економски тркала заглавуваат. Во Европската Унија, каде македонската економија е насочена 80 насто, извозот е намален за 9,9 насто, што во пари е околу 100 милиони евра за само три месеци. Најголем пад има извозот на странските компании кои се сврзани со извозни нарачки за европската автомобилска индустрија. Овде минусот е 13,8 или околу 60 милиони евра. Ако се анализира извозот по земјите во првите три месеци, сликата е следнава. Најголем процентуален пад имаме со Белгија и тој изнесува 33,5. На второ место е Италија, каде извозот паднал за 27,8, и во Германија, каде намалувањето е за 14,2 насто. Ако се земе предвид дека овде за три месеци сме извезле за 660 милиони евра, падот е огромен и е над 90 милиони евра. Извозните податоци за овие земји, како и за останатите, за експертите се загрижувачки лоши. Според професорот економист на Американскиот колеџ Маријан Бојаџиев, за да преживее без голема криза, на Македонија и се потребни 1 милијарда евра. Не сакам да бидам очаен песимист, но моите предвидувања се дека падот на македонската економија ќе биде не 3,5, туку 13 проценти. Не знам како е можно во Германија тој да биде 6, во Хрватска 9, во еврозоната 12, а во Македонија 3,5 проценти. Сите овие податоци и предвидувања за сега граѓаните не ги чувствуваат, но експертите велат дека кризата доправа доаѓа. Дали граѓаните ја очекуваат и веруваат дека ќе ги снајде она што никој не го сака? Па секако дека ќе има финансиска криза, тоа нормално е после оваа болест и не знам колку парични средства ќе имаме, да знам и ќе ви кажам колку тешко, дали, а сигурно тешко ќе биде, сигурно. Оти мали деца имаме и секако тешко ќе биде. Е, па нормално дека ќе биде, како нема да биде. Очекувате ли финансиска криза да има во наредниот период според вас? Ќе има ли? Ќе има, да. Па полошо нема, сигурно од ово нема.